Почитувани претставници на средствата за јавно информирање, би сакал да потенцирам дека денес сум многу среќен затоа што присуствувам на еден прекрасен настан организиран во рамките на Европската недела на мобилност, а денес е Светскиот ден без автомобили. Би сакал најнапред да се заблагодарам на сите дечиња и повозрасни лица кои учествуваат на оваа манифестација, потоа на сите училишта, на Министерството за животна средина и просторно планирање, на Европската унија кои го поддржаа овој настан, како и на Здруженијата на граѓани од Велес и на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Како градоначалник на општина Велес, во име на советот и во мое име сакам да потенцирам дека еден од нашите најважни приоритети во следната година ќе биде реализацијата на, се надевам до тогаш ќе биде донесен планот за одржлива урбана мобилност, нешто ново што не е донесено во ниедна општина во Македонија. Ние сега ја изготвуваме стратегијата. Ќе се обидеме да направиме соодветен компромис помеѓу двете крајности на Велес, едната што е стар град со тесни улици во кои е многу тешко да се обезбедат велосипедски патеки и потребата на новото време да имаме што повеќе велосипедски патеки. Се надевам дека експертите кои ја изработуваат таа студија дека ќе најдат соодветно решение за тоа. Нашата визија е во наредниот период Велес да се развива како модерен европски град, во кој автомобилите ќе бидат истиснати од централното градско подрачје, град во кој прв приоритет во движењето ќе бидат пешаците, потоа велосипедистите. На трето место планираме да биде поинаку организираниот јавен градски превоз со автобуси, комбиња кои ќе бидат на незагадувачки енергенси и на крај приоритет да бидат нашите приватни автомобили. Тоа е многу тешко за Велес, имајќи ги во предвид лошите навики на луѓето. Меѓутоа, мене особено ме инспирира кога правам некои работи со кои ги менувам закоравените лоши навики на граѓаните. Тоа го видовме како функционира и со поставувањето на рампата за забрана на сообраќај во градскиот парк од 6 до 9 на сабајле и од 6 до 9 навечер, но јас сум уверен дека тоа што го зборувам е единствено исправно. И верувајте ми дека сѐ ќе направам заедно со вработените во општинската администрација и со советот за таа наша визија да стане реалност. Тоа значи дека работите на одредување велосипедска патека низ градот, така? Работиме на студијата за одржлива урбана мобилност, односно на стратегијата, и експертите треба да најдат соодветни решенија каде, на кои сообраќајници во Велес може да се постават велосипедски, да се обележат велосипедски патеки, за да можеме тоа што го зборуваме да го реализираме во пракса.